Членови на литературниот клуб Копнеж традиционално, како и секоја година пред почетокот на месецот на книгата 15 октомври, се дружат со дечињата од детската градинка Павлина Велјанова Кочани. Оваа година членовите им го разубавија денот и ги израдуваа дечињата од клон 3 на детската градинка во населбата Тикишински Лозја. Дечињата од големите групи членовите на литературниот клуб Копнеж ги поздравија играјќи и пеејќи песнички за градинката, за јаболкото и крушата и на тој начин им посакаа срдечно, топло и наискрено добре дојде. Денес членовите на литературниот клуб Копнеж од библиотеката Искра беа гости во детската градинка Павлина Велјанова клон 3, а поводот за кој сме присутни овде е Неделата на детето и Месецот на книгата. Иако Месецот на книгата почнува од 15 октомври и трае до 15 ноември, ние секоја година го почнуваме малце порано од републичката манифестација, поради тоа што сакаме секогаш да го одбележиме заедно со децата во неделата, во нивната недела, Недела на детето, која е токму оваа недела. Се надеваме дека така ќе продолжи и во иднина. Заеднички ќе ги поврзуваме овие два празника, Месецот на книгата и Неделата на детето, а активностите на литературниот клуб Копнеж продолжуваат од 15 октомври со посета на сите основни и средни училишта во нашата општина и надвор од неа. Членовите на литературниот клуб Копнеж читаа стихови за најубавиот дел од животот, за годишните времиња, за волкот и лисицата, додека малите детски очиња светеа од неизмерна радост, помешана